Со извор на македонска песна и оро стартуваше заедничкото дружење на неколку стотини посетители од регионот, кои во неделата напладне дојдоа на Пониква за да бидат дел од манифестацијата Осогово и лично и различно. Таа годинава се организираше за прв пат, а основната идеја беше да се промовираат туристичките потенцијали не само на рекреативниот центар, туку и на планината воопшто. Манифестацијата трае три дена, период во кој се промовираат различни локалитети на македонската и бугарската страна од Осоговијата. Во организацијата на заедничкото дружење се вклучија Планинарското друштво Осогово, велосипедските клубови Електрика и Зелени патеки, Здружението Slow Food Осогово, Земјоделското здружение Машински круг и Здружението Пчелари Пчела, а целата организација ја координираше Македонското еколошко друштво од Скопје. Нашата, нели, цел беше таква. Се надеваме дека, нели, ќе биде убаво прифатена, луѓето се задоволни, се гледа, нели, дека се расположени. Се надевам дека во изминатите два дена ние ќе имаме шанси со новинарите кои што се околу десетина на број, заедно со од бугарската и македонската страна, ќе прошетаме низ другите делови на Осоговските планини, со цел да ги покажеме, нели, природните и културните вредности во регионот. Во кругот на сместувачкиот капацитет Осоговски бисер, преку штандови на кои се нудеа ракотворби и производи од Осоговијата, традиционална храна, како и соодветен промотивен материјал, се претставија само дел од можностите што ги нуди нашата планина. Дел од учесниците на манифестацијата дојдоа пеш со почетна точка од кај браната Градче, а велосипедистите од двата клуба од Кочани и Пробиштип патеката до Пониква ја минаа во двата правци. Организаторите на манифестацијата рекоа дека се задоволни од одзивот и заинтересираноста на посетителите, заради што најавија оти планираат таа да стане традиционална. При тоа очекуваат да добие поширока медиумска поддршка, да се информираат што повеќе луѓе, не само од регионот, туку и пошироко, за да ја посетат и да уживаат во убавините на Осогово.